Imate golemo iskustvo, najkvalifikovana ste. Taze ste mažena, bez deca. Znači, kje radite? Pa da. Falama, nas ti treba neko što ne planira deca naskoro. Проверете го Волтеров, изгледа кај града е пријан. Што носме и са молца? Што носиш у Волтеров? Неколку девојче, педерче едно. Што ши ми кај ти реков да ме? Ако е вообичаено, не значи дека е праведно. Три пати мери, еднаш сечи, но никогаш не дискриминирај. Општина Куманово е мозаик на различности. Почитување на тие различности и еднаков однос кон сите граѓани во секој сегмент од општеството е основа за темел на успешна општина и среќна иднина.